Дали се права злоупотреби со увозот на јаглен за рек Осломеј? Според неофицијални информации на ТВ-21, компанијата која има договор за снабдување на рек Осломеј со јаглен, истиот го набавува од Грција, но во нашата држава го увезува како косовски јаглен. Наводно се тоа се прави поради тоа што е поисплатлива варијанта. За ова прашавме во неколку институции кои дадоа не баш усогласени одговори на прашањата. Кога го прашавме генералниот директор на ЕСМ Васко Ковачевски, прво имаше забелешки за начинот на кој работиме, односно дека прашањето сме требале да го испратиме преку електронска пошта, а не вака на пресконференција, но потоа одговори на прашањето. Ова информација не е точна и жалам што вака се поставува на пресконференција, можеше медиумот да постави прашање до нашата компанија и ќе добиеше точни и прецизни одговори. Но ТВ-21 пред неколку дена испрати прашање до ЕСМ и во писмена форма. Според одговорот, се вели дека рек Осломеј користи јаглен, еден дел од собствен ископ и дел кој е купен од странство. Компаниите кои увезуваат јаглен надвор од државава го набавуваат од Косово и Грција. И денеска на пресконференција Ковачевски рече дека јаглен е увезен од Грција, а дека од Србија нема увоз. Што се однесува до набавката на јаглен за рек Осломеј, ние имаме актуелни два договори. Еден договор со компанија која што снабдува јаглен и го увезува од Грција, дел од Грција, и еден дел од домашен капацитет, тој е рудникот во Берово, со вкупни количини од 130.000 тони. Нема такви информации дека јагленот се носи од Грција, се декларира од Косово, тоа надговорно го тврда, може да го тврдат и надлежните институции, а јаглен од Србија не се увезува. Но според податосите на Царинската управа, освен од Косово, јаглен се увезува и од Србија. Според Царина, во периодот од март 2021 до февруари 2022, јаглен не е увезен од Грција, освен од Република Косово и Република Србија.